Средношколците го продолжуваат бойкотот на наставата. Тие денеска се вратија на часови, но веднаш потоа дојдоа во кампот пред Министерството за образование. Ова велат е преодно решение за повторно активирање на бойкотот и избегнување на законските одредби кои предвидуваат парични казни. Разочарани се што и покрај поканата и безбедносната состојба, надлежните не се сретнаа со нив. Остануваме тука, продолжуваме со бойкотот на наставата и остануваме на нашиот камп, иако дефинитивно во државата се случуваат некои одредени настани кои што загрозуваат безбедноста воопшто на целиот народ и тука на нас. И токму поради тоа апелираме до Министерството за образование и наука дефинитивно да реагира, да не дозволува ние самите тука да остануваме, бидејќи нашиот став е деците. Ние сме тука, ве повикуваме, дојдете. Тие не се симна на нашиот повик, не дојдоа тука, иако ги повикавме да дојдат со нас. Меѓутоа ние остануваме тука и ќе бидеме тука постојано, се додека самите не сватат дека ние говориме за едно подобро образование, ние се стремиме кон тоа. Средношколците велат дека не одстапуваат од нивните барања за враќање на стариот концепт на државна матура и стопирање на екстерното тестирање, а не е исклучена можноста и за нови протести против, како што велат, лошите образовни реформи и игнорантскиот однос на првите луѓе од ресорното министерство.